по победата на парламентарните избори, по победата на локалните избори, да добиеме и нов председател кој нема да личи воопшто на овој досегашниот. Знаете и самите, тој човек 8 години уста не отвори за стравичните злоупотреби на тогашниот режим, а во последните 2 години направи се, буквално секој Божји ден правеше кочници, правеше обструкции на секој добар потек на владата. Особено тоа се покажа на нашиот евроатлантски пат. Значи, со внатрешна кохезија и со отворени порти кон евроатлантските интеграции, сега дефинитивно со право ја прогласуваме оваа и секоја следна година за економска или година на економски развој. Првите економски индикатори после поканата за НАТО тоа го потврдуваат. 625 милиони евра директни странски инвестиции само во 2018-та, а ќе бидат и многу повеќе кога ќе го заокружиме тој процес. 2 месеци од сега со полно право право очекуваме да добиеме датум за преговори со Европската Унија и дефинитивно да влеземе како земја која преговарава од препристапните фондови, каде што има стотици и стотици милиони евра на располагање за развој на нашето општество, кои до сега ни беа недостапни. Драги пријатели, знаете дека најголемиот проблем на нашата земја 30 години наназад е економскиот развој и поврзано со тоа иселувањето на младите генерации. Златни деца изгубивме во овие 10-11 години владење на режимот на фамилијата, меѓутоа со отварање на европските врати ние имаме голема шанса да направиме многу подобар економски развој овде и на тој начин да им дадеме шанса на младите да формираат семејство, да започнат бизнис, својата среќа да ја бараат тука, во својата земја, а не некаде по белиот свет. Почитувани Кумановци, на овие избори има само една успешна опција и за нас, и за нашата држава. Тоа е концептот што со сите сили незапирливо ја турка земјата напред во западниот цивилизиран свет кон Европската Унија и НАТО и кон економски напредок. Тоа е концептот на Стево Пендаровски и на сите нас кои што стоиме на овие избори позади него. Другиот концепт е враќање назад во изолација, во поделби, во бесперспективност, неизвестност, заложништво, калкуланство. Тоа е концептот на госпоѓа Гордана Силјановска. Тоа не е опција, тоа се нови блокади, нови кочници, назад е ќорсокак. Тоа не е опција за еднината на нашата земја. Затоа тоа нема да го дозволиме. Знае Куманово, знаеме сите. Да се оди напред е одговорност. Бара акција, бара одлучност. Куманово тоа го демонстрира од самостојноста на оваа земја. Ајде и овој пат, единствено, сплотено, заедничко Куманово, да демонстрира својата љубов кон заедничката ни наша татковина. Ајде, уште една акција. Бидете одлучни и одговорни кон својата иднина. Гласот за Стево Пендаровски е глас за европски можности во вашата родна земја, дома. Можности за европско образование, европски плати, европски животен стандард. Ке живеете, патувате, работите со шанси како вашите врстници во Европа. На тој пат сме, драги млади луѓе. Стево ке води напред, нема да блокира. Стево ке го избереме за да го дефинира и гарантира заедничкиот развој на државата наша. Вашиот глас, почитувани млади луѓе, вреди. Вашиот глас ќе одлучи на овие избори. Немојте да се коцкате со собствената иднина. Не дозволувајте други да определат вашата иднина. Ова иднина останува на вас, младите, и очекувам да бидете вистинска авангарда за избор на председател на нашата земја.